Кумановската јавност деновиве ќе ужива во делата на фотографската уметност, рефлектирани низ објективот на фотомајсторите од Балканот и Европа. Започна третото издание на Малински фотофестивал во организација на Фотоклуб Куманово, на чија што дводневна програма ќе бидат презентирани околу 400 фотографии во колор и црно-бела техника, од реномирани фотографи, но и аматери и ученици. Фестивалот традиционално по трета година се одржува, инаку сѐ уште е од единствен ваков карактер во Македонија. За прв пат е дводневен, затоа што претходните години агендата беше навистина голема, а интересот сѐ полека и повеќе расте и решивме оваа година фестивалот да го однесеме и во градот Кратово и малку кратовчаните таму да ја почувствуваат атмосферата на Малински фотофестивал, каде што ќе го отвориме фестивалот утре со фотосафари, а потоа имаме исто така и две меѓународни салони, Фотомоушн и Фотостори. Темата е отворена, но сепак ја продолжуваме традицијата на наградување. Така да, првата изложба која ќе биде отворена во Домот на културата е меѓуклупска изложба која за прв пат се случува во реализација на Фотоклуб Куманово и тоа е меѓуклупска изложба на Фотокиноклуб Војцин од Полска и Фотоклубот Куманово од Македонија. Значи, тука имаме и натпреварувачки карактер, така што доделуваме три награди и три дипломи. Втората изложба е посветена на учениците од Средното училиште Наце Буѓони. Организаторите ја задржаа традицијата на наградување на највпечатливите фотографии, а меѓу наградените е и младата Драгана Спасовска од Куманово. Живееме во време кога децата ги напнуваат со најразлични обврски, ги маваат да јадат и кога ќе им се собере сѐ одеднаш, едноставно им се здосади и не сакаат ништо. И еве, овој пат имам фатено еден таков момент. Првата награда му припадна на Мацеј Бабијарц, а третото место го освои Кристоф Штоф, двајцата од Полска. Фестивалската програма ќе понуди неколку самостојни изложби на Марина Крстиќ и Золтан Бисак од Србија. Реномираниот српски фотограф Зоран Ѓорѓевиќ ќе одржи предавање на тема изработка на документарна фотографија, а во Кумановската уметничка галерија ќе биде отворена клупска изложба на Фотоклуб Куманово насловена Тумба. Малински фотофестивал 2016 на 22 мај продолжува во Кратово со клупска изложба на Фотоклубот Крагуевац во Домот на култура Лазар Софијанов во 12 часот, пошто следуваат меѓународните изложби Play и Motion во Музеј на град Кратово и Центар за одржлив развој Кратово.